Наместо да заминуваат од земјата или пак да работат како подизведувачи во други фирми, младите IT инженери треба да креираат сопствени стартап производи со кои ќе станат конкурентни на пазарот на трудот. Од Здружението на студенти по електротехника велат дека младите информатичари мора да се свртат кон претприемништво, бидејќи IT секторот во земјава забрзано се развива, а платите постојано растат. Преку натпревар за стартап проекти студентите ќе имаат можност да станат конкурентни на пазарот на трудот и да формираат свои компании. Студентите ќе се пријавуваат од тимови од тројца до четворица, со тоа што ќе имаме осум тима или максимум 32 учесници. Секој тим ќе има можност да избере по еден студент кој ќе биде одговорен за програмирање, за дизајн и за претприемништво. Со истите тие студенти ќе ги следат предавањата за нивните определби. Важно е да направите што попримамлив производ. Во начинот на аплицирање се две битни дела има. Едното е треба да се направи видео, кратко видео, каде што ќе се презентира идејата, и другото е каде што треба да се направи Lean Canvas модел, тоа е едно разложување на бизнис идејата на главните сегменти. Натпреварот Кодап Левел Ап, кој ќе се одржи од 15 до 21 април во Стопанската комора на Македонија, ќе им овозможи на студентите преку стручни работилници и со помош на истакнати ментори да развијат бизнис план или сопствен производ кој би бил применлив во стопанството. На натпреварот ќе учествуваат само осум тимови, односно оние кои ќе пријават најдобра бизнис идеја.